Madem, kakav misije imame utrovo? Nemame od onije šapkine za kutvenje. A trebaš da mu kažem? Da pizne kako bi ni stojala. A zbore meso ili na včera, da spomnem da mu na Vlatko da donese ništa, da zamizime tuka. Tuka ništa da napravi, ništa. Ama ništa. Džup, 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 ama nemame kujna, nemame ništa. Ветуваме може би во некоја наредна прилика или може би да ни донесе некој готов производ па да го видиме. Ке си појдеме јас и ти во пастел следна среда, бидејќи среда вели Владко ја отворил, таман срекна среда, нека ни биде тој ден заеднички. Се служувам. Нови специјалитети, мислам дека Дека ќе уживаме дефинитивно. Што да кажам, освен секогаш е голема задоволство кога го имаме Владко Огненовски, пардон, шеф Владко Огненовски во студиото на Утринска на Тилма. Овој пат ќе зборуваме на вистина на голем број на теми. Прво ќе му честитаме за отворањето на пастел. Конечно Скопје доби еден ресторан каде што може ексклузивно и добро да се јаде, квалитетно да се јаде. Ќе зборуваме за неговите активности надвор од Македонија, односно каде се го бараат по светот. Станува збор за Владко Огненовски. Hello, monsieur. Hello, monsieur. Bonjour, некако се вика bonjour. Добро утро на француски? Bonjour. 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 Est-ce que tu viens voler? Oh, oui, oui. Ние имаме една реченица. Ние го имаме на жене се лепи на Пари, кај ме бе на лепак. Еве, чест ми е повторно да се дружиме малце, да ги поздравиме сите гледачи на Телма, реномирана телевизија, секогаш се чувствувам убаво овде со вас. Како по дома, Владко? Малку сум изморен, ама убаво изморен, да кажам, бидејќи последниот период имавме малце активности, ни светов и се се заврши како што треба, не бев повторно на одмор, меѓутоа за мене работа... Ама вредеше? Вредеше што не беше на одмор, предпоставам? Па не да вредеше, ептен вредеше. Мислам, морам да кажам дека презадоволно, овој минатиот период завршивме големи. Да започнеме од локалното, односно од она што се случи кај нас, во среда, на пети так. Се отвори пастел, односно твој нов ресторан. Зашто и, конкретно? Значи, ова е твој ново чедо. Делот, значи пастел е реномиран по францускиот појадок, сите да, го знаеме, да, го знаеме. Значи оригинален, оригиналниот круасан, појадок. Добро, Владко, се пардон дигресија, да. се зима авторско право или како идат тие работи за да го пренесеш да речеме? Нашиот пестри шеф. Добро. За пастел е школуван, ага. Господинот Игор е еден од поспремните пестри шефови во Македонија, кој своето знаење го има надградувано во Швајцарија директно и поседува диплома, поседува многу добра стручна спрема, така да покрај појадокот ние се споивме. Ја мислам дека во здружувањето се големите сили, така да ние апсолутно. Поаѓајте и од Лебот, кој во веро исто го имаме сега, еден од најубавите лебови во Македонија, тој од со крцкава кора и без масец, без масец, без адитиви. И полека-полека овие сите продукти треба да се здружуваме и да ги пласираме, да ја едуцираме ресторанската сцена. Ние во минативе години створивме, мојата главна цел е промоција и подигнување на ресторанската сцена во Македонија. А со тоа е директно и врзано, значи, директен импут во туризмот и светската понудата, македонската понуда на светско ниво. Во изминатиот период, што сработевме на кратко? Пастел се отвори во средата на пети, локални продукти, претопени во прекрасни јадења, еден од... Еве, гледаме така, да ги гледаме фотографиите, фантастично. А имате пијано како нашето, Владко? Да, да, тоа се последното патување во Америка, значи бев повикан од реномираниот еве кој веќе се во шеф Огненовски, тоа се врвни готвачи од Атланта, не, од Мекон. Браво, браво, браво. И веќе здружуваме сили на worldwide сцената. Целта е да се промовираме, да им покажеме дека и во Македонија има. Ќе работиме многу, треба да се работи многу. Дали Владко оди на македонска модерна кујна или сепак на она традиционална? Па и фузионираме. Значи, јас главно во Македонија, на наше во поднеби и книгата сакав да покажам дека со локалните продукти, еве последно во ресторанот Канео во Охрид, направивме премиум ресторан, јадеме домашни јувки со пастрамка.
Што збору? Да, Биле... и веќе во Англија не напиша за врвен ресторан кој заслужува Мишелин звезди. Јувки со пастрм, да. А само што ја јадете? А тоа е тоа, оригиналността на шефот. Симплифицираме техники на готвење. Например, јагулата во Охрид, наспроти оние тешки, долгочасовни готвења. Да, јас да, ја готвам да, за 2,5 минути. Крапот на шеф Елена од Канео е прекрасен исто. И веќе овие имплементирањето на софистицирани кратки техники на готвење со локални продукти веќе дозимаат вниманието. Абсолютно. И на... бидејќи главната цел е подигнување на туризмот кај нас. Јасно. Не можеме, Охрид заслужува елитен туризам, не можеме ние да му понудиме на тој странец или тој швајцарец или тој веќе помфрит, помфрит и доста. Трансмасти на тоа е тоа што веќе еве и собствениците кои веќе се осмелуваат да го направат чекорот и да ја следат ова сцена и овој напредок во техниките и нивна имплементација веќе знаете првин со малце со резервираност. Недоверба. Меѓутоа еве прва сезона Кане остана премиум ресторан. Браво. Да зборам за другите ресторани. Отворивме премиум ресторан во Битола, во Струга Версус. Значи, тоа се веќе ресторани во Тето, во Ноел. Ги развиваме процесе, не можеме ние за еден месец добро, да направим. Добро, јасно. Меѓутоа, обуките сигурно носат своето. Еве Форца примерно кажи... исто. Да, да, мексиканскиот да, ресторан. Мора да, сите заедно да работиме. Асоциацијава се шири и паралелно целта ни е сега промоција на македонската култура и туризам во светот. Она што направив, јас веќе треба и со министерствата, веќе имав состаноци во Швајцарија. Сакам да настапам на еден сајм за туризам, каде што ќе го испромовирам генерално во прва фаза Охрид, бидејќи тој не е бисерот на државата. Втората фаза е, најавувам официјално, отварање на македонски клуб. Тие се културни клубови во земјите во светот. Во рамките на тој клуб ќе биде испромовирана мојата книга, нашата литература, култура и историја, религиски аспекти. Како и во клубот веќе организирав, ние во фаза сме дојдени до барање на простор, меѓутоа, на големи напори на господинот Ристе Андонов од Монтро, тој е наш државјанин кој живее во Швајцарија, веќе организиравме тој клуб наскоро, кога ќе го најдеме. Просторот ќе биде активиран. Целта ми е, веќе со овие туристички агенции од Швајцарија, имаме во завршна фаза сме да организираме еден чартер лет, кој ќе ги носи швајцарските туристи во... Бидејќи ние направивме проби на швајцарски туристи, донесовме се во удушевја. Треба малце во тој правен. Така, освен што еве топло го препорачуваме пастил да дојдат и да проверат каква храна се готви таму, а кога станува збор за шеф Владко, верувам дека е тоа совршено. Сакам да позборуваме малку за оние проекти кои што ќе се случуваат надвор од државава, а станува збор за навистина work and pleasure. Баш она големи патување и задоволство. Патување и задоволство. Еве веќе сигналите од светската ресторанска сцена дојдоа на мојата страница, значи се работи за господинот Надзарио Филипони кој е 40 години реномиран во Соединетите Американски држави. Неговиот ресторан постои околу 15 години, се наоѓа во Мекон на 100 километри од Атланта. Веќе ме побара и правиме трио. Што значи тоа трио? Имаме најава за светски проекти. Во прва фаза, во очекување сме за организирање на една нова ресторанска сцена во Америка, со тоа што би брендирале нов правец. Тука мора да го споменам и Месер Крио Кујна, тоа е брендот со господинот Стефан Месер, што ми даде огромна поддршка во реализирање на овој проект. Тоа е готвењето со добра течен азот. Веќе популарно. Да, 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 да. И генерално, се што ќе се сработи, сакаме да го пласираме. Ние таму, тие ваму и да се отвараат тие релации.
Давиде Али е италијанец од Милано и веќе го направивме состанокот пред 2-3 недели во Атланта. Се е спремно за старт, па потоа продолжуваме во Швајцарија. Собственикот на Сименс ме покани да отворам ресторан во Германија за него. Така да сите овие контакти, напорно е, тешко, во кратко време. Знаеш како викаат, убавите работи се случуваат многу полека. Да, или не, кога доаѓаат, доаѓаат одеднаш некако. Во исто време се избањав еднаш само во Охрид. Е, доста ти е. Слушај, имаш уште време. Викендов да отидеш да тркнеш да се избањаш уште еднаш. Според разговорот ќе треба веројатно во идина, освен тука да ти имаме, ќе треба Skype интервју. Да, така што ќе гледаме. Не, види, за мене светот е мал, мислам сега и транспорт. Веќе за еден ден си каде сакаш. Денеска е многу, тоа е тоа, се години се патува, се брзо се решава се. Најважно во се е да се посвети човек со љубов, со и клучот генерално е работа, работа и работа. Скопје еве доби. Сакам да информирам дека менијата во Пастел се сосема изолирани од другиве ресторани кои се во нашата асоциација. Значи, не се судираат. Комплетно различни. Се единствени. Меѓутоа, она што последно го направивме во Пастел е домашен леп. Браво. Апсолутна брускета. И оставам да дојдете да пробате, зашто за фусовите не се... Значи, доаѓаме да знаеш. Може вака да ти даме една убава презентација, една убава јас, ти Елена Гезменце, да ни така... Дојдете, ќе уживам. Ете така. Готова, инаку, во споделив утринава дека во Готвачот, затоа и те прашав зад камерите кога беше објавано, значи 2 години од модерна македонска кујна, да. Обединуваш 100 модерни оброци кои се инспирирани од традиционалната македонска кујна и напуштени рецепти вели од различни подрачја од Македонија. Како поминува низ публиката? Како одлично ја промовираш? Прифатена, ние имавме и таа кампања Шпајзот на Македонија која донесе дефинитивно позитивни резултати во освестувањето. Да, се сеќавам на кампањата. Така. Во општина Карпош направив 15 работилници во сите градинки, интеракција со дечињата и со родителите, бидејќи после сите овие проекти, ајде да ве подсетам дека немаше ни една продавница за здрава храна. Сега има на секој ќош. Сега веќе пазарите точно, се точно. Преплавени. И пазарите се преплавени, така точно. Е. Се служува? Се има. Се служува. Се донесе епа, се и освестува. Ете, значи, сепак кампањите може би делуваат некако на... Полека, луѓе. Тоа полека се оди. Апсолутно. Не може преку ноќ, факт. Освестувањето е започнато, бидејќи кеот е преполн со спортски активности, за разлика од порана. Така е. Младиве гледам, трчкаат, се хранат, внимаваат. Што е многу битно, тоа е за поздрав и на вистина ми е драго. Верувам дека се смени работите, веќе медиумите презентираат други работи, што е многу важно. Во следна фаза, пак велам, од сите мои интернационални искуства, нас главно ни е важно да имплементираме прав начин на исхрана во градинките. Да престанеме со тие шекерни зависности кај дечињава. Камо сли, јас ќе бидам исто присрекна да тоа се. Да јаде граф, летјај, што му даваш од мало. На, тоа ќе се научи. Бидејќи шекерот е заводлив. Како? Многу лесно се била станува зависност. Дека има слична зависност како кокаинот. Да, точно е. Значи, буквално. И јаглени хидрати. Еквивалент, точно, точно. Да, да, и појак. Да, има се светски истражувања што го докажуваат тоа. Така да, дај му графче, ќе огладни. Не му е од почеток се мршти, брокуќи. Да, Владко, мегуто, нели, добро и домашните оброци, всушност, родителите да... Родителот, родителот, па градинките, па... Градинката и родителот се двата клони. Тоа е, верувам, денеска се бркаме со време сите, да пристигнеме секаде, меѓутоа тука не треба да... Направи, и да видете, храната е единственото да нешто што може, што се однесува на нашето здравје, а може да го контролираме. Апсолутно. Владко, бидејќи имаме многу, да, кратко време, тукасни, да? Само за на крај за бадникарскиот кум, да ни кажеш активности и завршуваме. Да, значи во следниот период, бидејќи јас не бев во земјата, малце попасивно се однесувавме. Јас сум кум на градот за Бадник, знаете, сега од среда имаме нови состаноци. Да го поздравам нашиот председател Борче, кој ќе го испратиме сега во пензија, да кажам. Така, да. И супер си поминуваме, ќе следат по
интензивни активности. Веќе сум спремен, па во следната емисија... Обавезно. Те чекаме, бидејќи ни докажаме уште многу работи. Дојдете на Зајачко со мохито, ориз се вика најново. Опа, доаѓаме, ама те држиме за збор, да знаеш. Да.